Останува актуелен проблемот со питачење во Тетово. На различни места во градот, на фреквентните улици и пред институциите, често се забележуваат деца питачи. Центарот за социјални работи и секторот за внатрешни работи во изминатиот период спроведува акции за откривање и спречување на оваа негативна социјална појава, во обид преку разговори и едукација да ги тргнат децата од улица. Има два поима, деца на улица и улични деца, кои треба да ги разликуваме. Деца на улица се деца од семејства кои поминуваат одреден период на улица, а за спиење се враќаат во своите семејства, односно своите домови. А улични деца се деца кои престојуваат деноноќно на улица. За среќа во Тетово немаме улични деца, значи немаме деца кои ден и ноќ се на улица, туку имаме број на деца на улица. Тие поминуваат извесен период на улица од мали, најрана возраст, пред се за тоа се виновни нивните родители, затоа што нивните родители ги злоупотребуваат. Тие се свесни дека секој поминувач ќе фрли некој динар повеќе ако види малечко дете во нивната преградка или на улица, ги тераат на раскрсниците да питачат пред поголеми објекти. До пред 5 години, значи, не се превземаше некои посебни активности, а со новите програми и новите проекти што ги реализира Министерството за труд и социјална политика, нас ни стана обврска на вработените во центрите за социјална работа да работиме со тие деца и работиме тимски. За овие 5 години, значи, имавме неколку активности на терен, заедно со Министерството за внатрешни работи, ги собиравме дечињата и нивните родители. Третманите беа зависно од договорот, некогаш вршени во Центарот за социјална работа, некогаш во СВР, во просториите на СВР Тетово. Им беше укажувано на родителите дека нивната злоупотреба може да биде казнета, дека нивните дечиња може да им бидат одземени, на мајката да ја биде одземено родителското право. Најголемиот број од евидентираните питачи се деца од побројните сиромашни семејства, најчесто роми, кај кои питачењето е вообичаен начин на живење и заработувачка. Децата на кои им било укажувано да се тргнат од улиците и да се вратат во училиштата ветувале дека повеќе нема да питачат, но по неколку часа тие повторно се враќале на улица. Тоа е нивни начин на живење, долгогодишна традиција некоја кај ромската популација да заработуваат за живот преку питачење. Се обиде Министерството за образование да воведе нови членови во законот кај што задолжително мора да го посетуваат образовниот процес ромската популација, ромските деца, но и тоа имаше некој мал процент на успех, но многу тешко ни оди. Ромските деца ќе се запишат во училиште, ќе одат месец-два и повторно се на улица. Значи не ги интересира образованието, може би потекнува тоа токму од нискиот степен на образование на родителите. Истражувањата покажаат дека голем процент на децата од улица се семејства чии родители се или без образование или само со 4-то оделение. Тие што доаѓаат, што ги гледаме по улица на раскрсниците и пред поголеми објекти, тоа се дојдени за време на пазарниот ден, значи во четврток, доаѓаат посебно само за питачење од Кичево, Гостивар, Куманово. Тие се научени на таков начин на заработка во животот и кога ќе формираат своји семејства, повторно тие така своите деца ќе ги воспитуваат. 77% од испитаниците меѓу родителите на уличните деца се изјаснија дека не живеат добро со своите брачни партнери, а што е загрижувачки, 53% од децата знаат дека нивните родители немаат добри односи. Во Тетово се уште не е отворен шелтер центар, каде децата од улиците би биле згрижени и соодветно третирани.